За прв пат, откако почне изградбата на автопатот Кичево-Охрид, еден дел од автопатот заврши пред предвидениот рок. Станува збор за магистралниот пат на влезот на Охрид од местото наречено Петла до Подмолје. Властите ветија дека овој дел ќе биде пуштен во употреба на 11 јули, но повеќето беа скептични. Денеска овој дел беше пуштен во употреба. Граѓаните изненадени, но истовремено скептични за завршувањето на целиот автопат. Кој рок, не знам, има многу рокови. Ветија и порано, и уште порано, ама се ја дојде таман. Ама клучки, мучки, многу има. Така да... Добро е, за Охрид е добро. Меѓутоа автопатот ќе остане така, за споменик. Ама ја е многу споменици. Тоа убава се што се направи добро за града. Да исправно се да функционира. Патот не е баш најдобро. Патот е, значи, треба да направи, да биде автопат ли, да кажем некој. За да брзо да стигнуваме и безбедно. Мислам дека ќе биде успешно, па сега не знам, па... Многу довачува, многу ептен, ова е, значи, катастрофа. Требаше да би направи патот, но сега требаше да би супер. Сега ти, мислам, пред сезонава, шо пат кај прајми? Немаше до сега време, нормално требаше да видите до сега. За овој дел на патот на влезот на Охрид имаше бурни реакции, бидејќи беше блокиран токму пред почетокот на летната сезона. И сите тие кои патуваа кон Охрид беа обврзани да одат по стариот пат, а тоа предизвика хаос. Завршувањето на автопатот Кичево-Охрид е предвидено за 31 декември годинава, но иако остана уште само 6 месеци, на терен се гледа дека има уште многу незавршена работа.